Почитувани добар ден. Програмата радио што се гледа денеска резервирана со Борче Чупетрески, представник од автобускиот станица Прилепа и туристичката агенција Пелагонија Травел. Јас му посакувам добре дојде, наш драг соработник и пријател. Добре ви најдов и благодарам за поканата. Со задоволство секогаш присуствувам во вашето студио. Да, неколку пати досега сте биле гостин во нашата програма. Денеска ќе разговараме за еден пионерски чекор кој што автобуската станица Прилеп во соработка со Пелагонија Травел го прави. Пионерски чекор кој што треба да го следат и останатите градови во Македонија. И вчера на стартот рековме дека навистина сме пионери во повеќе работи, но ова верувам дека ќе биде само еден почеток кој што доправа ќе следи и ќе го развива и како мрежа за иновативен пристап во сообраќајот, но и во бизнис ангелите, што би ги рекле, заради тоа што иновацијата е во сферата на енергенците или користењето на соларната енергија поврзана со производство на електрична енергија, односно автобуси со електричен погон. А Ирлија со она што се стартуваше вчера, а тоа се двата автобуси на електричен, целосно електричен погон, кои што патуваа на релација Прилеп-Битола. Благодарам, Горде. Точно, вчера автобуска станица за прв пат вече ги пуштивме во потреба заедно во соработка со Пелагонија Травел како слободен превоз, каде што патниците имаа можност за прв пат да патуваат со најновата технологија и најсовремените електрични автомобили, односно минибусеви во случајов, на релацијата Прилеп-Битола и да го почувствуваат филингот на тие електрични автомобили. Всушност станува збор за еден голем концепт кој што е започнат пред 2 години со изградбата на електричната централа како основа каде што ќе имаме извор на енергија за овие електрични возила. Понатак, таа електрична централа е поставена на кровот на автобуската станица во 2023 година, односно минатата година, извадена е законска лиценца за незиното работење и вишокот на електрична енергија се продава према купувачите во случајов Евана. Цената Тоа е еден систем. Апсолутно, тоа е целоседен циклус каде што сончевата енергија се врши незина трансформација во електрична енергија, која што електрична енергија со помош на специјални помачи се акумулира во батериите на електричните возила и кога има потреба, истата се користи за превоз. Тоа е светскиот тренд, кој што во моментов лидер е Република Кина во производството на електрични автомобили, Европа малце закаснува со низе и цената на нашите возила е прилично поскапа во однос на кинеските. Меѓутоа, тоа е иднината која што самата Европска комисија ја прифати и донесе декларација дека во 2035 година ќе престане целокупното производство на автомоторите или мотори со внатрешно согорување и мора да се најде начин за преадаптација на тие мотори или во електрични или во хибридни, односно хидрогенски мотори. Тие се два типа на мотори кои што сега се во фаза на развој, меѓутоа електричните возила добија прилично поголем подем и се понапре во однос на хидрогенските, а и преносот и акумулацијата на струјата е поевтина во однос на хидрогенот. Овие нови технологии сигурно допрво ќе постигнуваат се повеќе и повеќе напредок, се повеќе и повеќе развој, упростување и поевтинување на процесот на акумулација и трансформација на енергијата, така да ние ги пратиме лично како фирма, како компанија ги пратиме сите овие технологии, меѓутоа истовремено и го согледуваме нивниот бенефит, односно независноста од енергенството. За ова треба да се разговара многу, многу на отворено ниво и на многу, многу повисоко ниво во нашата земја и надвор од неја. Меѓутоа, како држава, која што е енормно богата со сончева енергија, богата е со ветерна енергија, а и останати алтернативни извори на енергија, треба малце стратешки појако да се застане за да се ослободиме од енергетската зависност од нафтените деривати. За илустрација само можам да ви кажам дека на годишно ниво Македонија увезува околу 900.000 тони
нафтени деривати, кои што го оптеретуваат буџетот, не само буџетот, туку трезорот на Република Македонија, заради тоа што тие деривати мора да се купат со девизи. Значи, ние мора да сработиме дали земјоделски производи, дали домашен производ кој што ќе го продадиме во странство, да создадеме некоја вредност, иста таа вредност во девизи да ја вратиме назад во државата и да го наполниме трезорот. Истиот тој трезор мора да се празни заради купување на овие енергенци. Тоа значи дека вашата, односно нашата валута, денарот, која што е врзана за овие државни резерви и пари, станува се послаба заради увозот на енергенците. Доколку ние, односно нашата влада, ова го прескокни или го компензира со собствена енергија и овие 900.000 тони барем паднат на 50% помала вредност, ние ќе имаме енормни заштеди на девизи. И со тоа нашата валута станува се појака и појака. Тие што ја разбират макроекономската политика знаат дека купувањето со денари во собствената држава е многу поевтино од купувањето со девизи. Ако доларот и останатите некои светски валути се врзани за златото, во овој случај ние нашиот денар го врзуваме за странските валути и го врзуваме за енергијата која што имаме како собствен производ. Тоа е, би требало да биде една стратешка цел на секоја една држава, посебно на нашата, пошто сме сепак мали и со многу мали инвестиции, кој, пример, ако нашата влада инвестира некои 1 милијарда евра за субвенционирање за купување на 100.000 возила, тоа се по некои 10.000 евра, математички пресметано по 10.000 евра за возило, ние би го обновивиле целиот возен парк, а заштедата би била енормна, односно тие 1 милијарда евра би се вратили за отприлика една година, до две. Сакаш да кажеш дека вие не добивате никакви субвенции за користење на овие електрични минибуси, но исто така не користевте субвенции и за поставување на фотонапонската централа, која што ја користите во автобуската станица, фотонапонски панели кои што се поставени на автобуската станица. Да, немам искористен ни еден ден на субвенција, ни некаква помош, освен кредитни средства кои што самите ние сме ги обезбедиле од собствени извори, од домашните банки, меѓутоа кредитните линии се, знаете, дополнително оптеретувај. Меѓутоа, самата математика за штедата на електрична енергија што ја купуваме за потребите на автобускат и собственото производство покажува дека за штедата ги покрива и ратите и каматите. Значи, станува збор за прилично рентабилна инвестиција, која што има рок на враќање во нашиот случај, пошто сами да ја користиме енергијата за себе, од некои 4-5 години. А животниот век на тие панели е од прилика околу 30 години. Значи, инвестицијата е неколку пати рентабилна и повратна. Покрај тоа, и ние допренисуваме во тој период, допренисуваме на државата, затоа што не се увезува струја за наши потреби, туку и продаваме наша произведена струја на ЕВН, која што не купува, не увезува струја, туку исто нашата ја продава неколку пати поскапа, како што знаете, до корисниците так во Република Македонија. Да се вратиме на електричните минибуси, да напоменеме дека се 100% електрични, тоа значи дека се енергетски независни, не се хибрид, како некои автомобили кои што ги има по нашите македонски патишта. Како помина вчерашното возење, дали имаше некакви проблеми? Рековме, беа употребени два минибуса практично на релација Прилеп-Битола. Картите, да напоменеме, дека беа на вистина одредена сума која што е баш конкурентна на пазарот, но имаше ли некакви забелешки од страна на патниците, бидејќи секако нечујно е возењето, еколошко е и така натаму? Имаш ли некакви технички проблеми? Апсолутно не. Зошто? Сепак се станува збор за тотално нови возила, 2024 година производство. Како што кажав, Република Кина е лидер во производството на електрични возила во светот и овие се со кинеско производство, а увозник е македонска компанија која што исто така произведува дополнителна опрема за автобуси. Станува збор за седиштата, интериерот на автобусите и слично, меѓутоа основатели енергетскиот погон и шасијата сега се електрични со кинеско производство. Од технички аспект, овие возила се
прекрасна. Јас искрено сум презадоволен од причина што истите се безшумни, иното работење е премногу тивко. Станува збор за електрични мотори кои што се напојуваат од батериите поставени на возилото и немаат менувачи, немаат они посебни трансмисии, туку се директни погони од моторот на погонот, при што не чувствувате никакви трза и промени на брзина, кочење или нешто слично. Тоа допринесува се повеќе за поголема удобност на патниците. Во сите овие патувања воопшто или многу ретко се користи кочницата, затоа што самиот мотор представува генератор и во моментите кои е потребно кочење или дополнително кочење, има дополнителни команди со кои што се врши нормална акумулација на механичката енергија во електрична преку генераторот или пак дополнителна појачана каде што имате поинтензивно кочење. Они што возат камиони знаат тоа се вика ретардер, одеки таа ретардер енергија е претворена во електрична и се акумулира уште посилно или поинтензивно во батериите. Така да овој реверзибилен процес овозможува и подолг обем на движење на возилата. Дневниот радиус на движење во моментов и со овој капацитет е околу 250 км со едно полнење, меѓутоа полнењето му оди прилично брзо, со оние полночи со кои што сега во моментов располагаме од прилика околу 2 часа, а Боже здрави за оние кои што ги чекуваме во иднина, може би да биде и за 30 на минути. Затоа што станува збор за прилично поснажни полночи кои што го скратуваат времето на полнење. Патниците беа воодушевени, морам да признам тоа дека за прв пат се возат во такво нешто. Самите возила се покомотни, просторот во седиштата е поширок, не е стеснет и возењето е прилично удобно. Единствено за замерка ни е квалитетот на патот при Лебитово, нешто, затоа сме сите свесни. Останатото е, како што можам да кажам, исто може сите се забележат дека станува сепак збор за нови возила и удобно и квалитетно. Оно што се наметнува како прашање е сепак дали има во однос на брзината некакви ограничувања, бидејќи станува збор за електричен погон кој што може би, еве според мене лајчки, не би можел да поднесе одреден товар дополнителен кој што патниците го носат. Реков не дека капацитетот на минибусот е од 15 плюс 1, се мисли на возачот. Кои се ограничувањата и недостатоците на овие возила? Во однос на брзината нема ограничување, затоа што од технички аспект самото возило нема ограничување, меѓутоа од законски аспект имаме ограничување. Овие возила не смеат да се движат со патници по голема брзина од 80 км на час и тоа е законска регулатива, која што самото возило ја има вградено внатре и компјутерот возилото ви кажува, која че возите со повеќе од 80, опоменува и во одредни случаи не дозволува да возите побрзо. Меѓутоа, доколку се случат и ако сакате пробно да го возите, возилото оди со повеќе од 150 до 160 км на час. Значи, електромоторите немаат ограничување. Тие, колку повеќе струја ќе му пуштите нему, толку ќе се врти. Односно, самата снага на производителот кажува дека тоа возило е предвидено да има иста снага како и бензинците или дизел моторите. Така да ограничувањето се никакви, односно незаприметливи во однос на останатите дизел мотори. Комплетно исто, и дизел моторот има 120, односно 150 конски сили, и овие возила имаат 120 или 150 конски сили. Енергијата, преносот на енергијата е идентичен, единствено што не се чувствува промената на брзина и брчењето на мотора внатре, непријатното брчење на дизел моторите внатре во автобусите. И некогаш мирисот. Мирисот е она што е најбитното нешто. Значи, екологијата станува збор за 100% еколошки возила. Нема никакви испарувања, никакве загадување на воздухот, издувни гасови емисија тотална нула и се еколошки френдли или пријателски насочени за екологијата. Европа инсистира да ова почне да се применува се повеќе и повеќе, а сведоци сме на енормно чудните однесување на природата, кое што не е ради незина причина, туку е заради нашето однесување према незе. И сите тие издувни гасови или стаклени градени кои што се извикани од штетните издувни гасови, во овој случај би требало да се намалуваат
И Европа е свесна дека тоа до 2100 година мора целосно да го анулира, односно да се отстрани. Рековме предности и мани, она што јас би го ставила во однос на... Извини, само би сакал уште една работа како предност да ја кажам, дека овие возила имаат екстремно ефтин сервис. Значи, не подлежат на сервис. Што значи тоа? Не подлежат значи, на сервис. Тоа значи дека немаат промена на масло, резервни делови, кајши и филтери, освен филтеро за воздухот кој што влегува во кабината или оно што ги вика филтер за полен, а и тоа е некаде смешно 10 евра. Единствен сервис е на некои 50 до 60 000 километри, каде што треба во карданот да се променат некои 200 до 300 грама масло, тоа е оно единствен механички дел кој што трпи, кој што мора да биде под мачко. А сите што работат со овој бизнес, со оваа работа, знаат дека тоа е енормна заштита. Овие останатите возила, дизел моторите или бензинските мотори, имаат нужна потреба на сервис од 20 до 30 000 километри, кои што коштаат и до солидни 30-40 000 денари, па и повеќе. Или пак оној големиот сервис за на 100-120 000 километри, кај големите возила, знае да кошта и 3-4 000 евра. Промената на катализаторите за издувни гасови кошта темно, енормно скапо. Ние во Балканов знаем и да ги извадиме нив, меѓутоа тоа надвор нашите граници кошта екстремно скапо. Казната за таква постапка и вадење на тој филтер, филтер кошта премногу скапо. И овде ки нема такви работи. Колку е амортизацијата поврзана со начинот на работа на овие електрични мотори? Дали значи дека во случајов е подобра амортизацијата, зборувам за привозење на патниците? Амортизацијата? Мислите на во движење на самите амортизацијата? Да, бидејќи инфраструктурата знае лоша каква. Кај не стака. За разлика од дизел моторите, кои што имаат собствени дополнителни полначи компресори на воздух, овде ки нема такви, ови се намалени. Така да не може да се користат воздушни амортизери или некакви дополнителни системи кои што барат дополнителна енергија. Заради таа заштеда се поставени старите системи на пружински амортизации кои што кога е празно, може, кога не е оптеретено тежински комбето, може да бидат на ваквите патишта, како кај нас, малце побучни, односно да се почувствува таа амортизација, меѓутоа кога е оптеретено е многу постабилна. И нивниот век на трајање е многу подолг во однос на современите пневматски амортизери, кои што знаат често пати во возење да пукнат, па да имате проблеми со движење на возилото и често пати, ако сте видели автобуси навалени на едната страна, тоа е таа причина што тие ги имат тие потешкоти. Меѓутоа, тоа не значи дека во одред други модели не се поставуваат. Туку напротив, пример, градските автобуси кои што имаат нужна потреба од налегнување на едната или на другата страна, во зависност од тоа каде се качуваат патниците или пак инвалидни лица кои што му е потребна специјална рампа, тие ги имаат тие системи и тоа е избегнато и таа амортизација е многу по-квалитетна, односно иста е онаква како и кај новите дизел мотори на автобуси. Како и останатите возила, така и електричните, особено кога станува збор за 100% електрично возило, мора да ја надополнуваат батеријата. Оно што верувам дека како втор чекор го имате во предвид е развивање на одредена инфраструктура, односно мрежа на полначи за овие возила да можат да ја надополнуваат енергијата. Кажете ми докаде сте со тој план и како ќе се развивате како компанија во однос на тој дел? Не само ние, туку и нашата земја да го фати чекорот со електрификацијата, која што во нашите соседни земји има се поголем замав. Само за илустрација во Солун имате преку 300 полначи во Република Грција или пак во Република Србија автопатот до Белград на секој 20 км имате полнач. Ние сме далеко од нив. Единствено, ЕВН направи еден чекор кој во изминатиот период постави полначи, електрични полначи за автомобили во секој еден град. Истите беа, полнењето беше бесплатно, меѓутоа, од септември минатата година, цената на 1 киловат е 30 денари. Тоа е екстремно висока цена.
мора да признаеме дека со таква цена и дизелот и бензинот е поевтин во однос на стројот. Таа цена малце е нерентабилна, односно неоправдана. Во никој случај не оправдува и не овозможува да се развиваат да се внесуваат нови електрични возила во Македонија. Затоа што секој ја пресметува колку ќе му троши возилото, рентабилноста на тоа возило. Се уште не сме толку богати да размислуваме за екологијата, меѓутоа размислуваме за рентабилноста. На оваа цена, ева не направи голем погрешен чекор и на некој начин го стопира увозот на овие електрични возила во Македонија. Е сега, тука ние, самите, имајќи ја нужната потреба за развој на овие возила, сме од една страна принудени, меѓутоа од друга страна сме и мотивирани да воспоставиме, да изградиме целосна мрежа во Република Македонија на електрични полначи во сите градови каде што би имале и ние, меѓутоа и останатите корисници, потреба од вакви полначи. Тоа значи дека во одреден момент кога истите нас не требаат, ние самите можеме да ги искористиме, меѓутоа во моментот кога се слободни може да ги користи секој еден собственик на електрично возило кој се приклучува на нив и преку специјален систем кој што е инсталиран преку интернет, пристап преку интернет со QR код, може да се најави и да изврши плаќање за потрошената електрична енергија. Тоа ни е изработено во соработка со кинеската компанија, која што е производител EN+, целиката компанија, која е производител на електричните полначи, и со заедничка соработка од минатата година, успеавме да ги искоординираме сите наши потреби, законски регулативи, единствено сме стасани до моментот на наплатата, која што нашиот банкарски систем се уште кочи, не е внесен во тие светски регулативи и вршиме преадаптација со, повторувам, со кинеска помош, партнерите од Кина, вршиме преадаптација на софтверо да може нашиот банкарски систем да се користи во Република Македонија. Првите експерименти што ги направивме за плаќање и методологијата покажа дека Македонија не е спремна за тоа, па мораше да експериментираме со странски банки, кое што се покажа функционално и успешно, меѓутоа сме во завршна фаза со комерцијална банка, при инсталацијата на тие виртуелни пост терминали, кои што би го овозможиле на плаќањето, да ги поставиме и да ги синхронизираме за сето тоа да функционира онака како што и треба да функционира. Така да се надевам дека во теков на ова година ќе биде поставени првите полначи во Охрид, имаме веќе поставен еден во Скопје, кој што се уште го синхронизираме со наплатата како и што го имаме во Прилеп, и се надевам дека за брз временски период, односно на средината на летото, 6 месец, би ги имали поставени тие полначени с повеќе градови в Македонија. Во секој случај е комплексен процес кој што, верувам, вие сте пионери, но ќе ве заследат и останатите компании кои што имаат интерес да влезат во овој начин на превоз на патници и услуги кои што имаат возила на електричен погон. Дали има, еве, на почетокот сега, дали и како оваа вест за првите електрични минибуси стигна до вашите соработници низ Македонија, имате ли веќе создадена мрежа на луѓе кои што, на партнери кои што би влегле во овој бизнис? Интересот е огромен, искрено ќе ви кажам, меѓутоа и скептицизмот е уште поголем, што е нормално. Секој еден проект кога се започнува мора да ги поминиме и оние бебешки болести на проблеми каде што најдуваме. Јас сум буквално магнет и роден за тие работи, бебешки болести, да ги поминувам во повеќе бизниси, поради таа иновативност. Меѓутоа, па тука и предизвикот. Менеджерскиот дел на работењето е да менеджерот да ги решува проблемите. Не само економски аспект, туку и технички аспект. Меѓутоа, благодарение на нашите партнери од Кина, многу полесно ги совладуваме, заради тоа што нивните информации ни помагаат да го решиме тој систем. Факт е дека се сите заинтересирани заради екстремно високата добивка или заштеда при промената на горивото. Ако за илустрација, едно вакво комбе, како што ги имаме ние, на 1 километар
троши 8 денари дизел гориво, цената на електричната енергија што ќе потроши 1 денар. Тоа е значи 8 пати поголема заштита. Овие 8 пати поголема заштита дозволуваат возилото многу брзо да си ја врати својата економска вредност, значи набавната цена што сте ја купиле, парите да ја вратите навремено, и од друга страна да постигнете пониска цена на услугата, односно на превозот. Значи можете да дадете поевтин билет. Да, да биде по-конкурентни. Од друга страна, пак, истите овие возила не мора да се користат само за превоз на патници, може да бидат и за комерцијална употреба за превоз на стока. Производи од нашите реномирани компании, Витаминка, Блевска пивара и останати, кои што дистрибутери на производи, кои што во цената на единица производ, каде што учествува и транспортот за превоз до Скопје да го пренесе до Тето, Гостивар, Источна Македонија, било каде, Гелија, учествува транспортот со одреден коефициент или со одредена висока цена, во случај вистата може да е намалат. И тоа би придонесло за цената на производите да биде пониски. Значи не мора да внесуваме ние цени или мерки на замрзнување на цените или политички мерки, треба да внесеме малци и менеджерски мерки кои што едноставно ќе ни предизвикаат поголема заштеда, а заштедата ќе предизвикува простор за намалување на цената или пак зголемување на добивката. Значи вие не мора да ја крените цената за да заработите повеќе. Намалете ги трошоците за да заработите повеќе. Тоа би требало да биде правица на движење во овај дел, во овај сектор, транспортот може да поевтини прилично многу. Така да, нашата цел или основата, зошто ние сме пионери во ова работа, првенствено е да му покажеме на нашите партнери дека овие возила не само што придонесуваат заштедата на животната средина и екологијата, туку придонесуваат и во заштеда на буџетот на компаниите, односно повеќе пари во компаниите. Така да, дел од превозниците, дел од нашите партнери и пријатели, веќе ни ја осетија таа разлика. Често, иако вчера беше званично пуштање во работа, меѓутоа предходно направивме неколку други експериментални движења низ територијата на Македонија, да покажеме за да тие видат дека сепак ова не е само теорија, туку сепак е пракса и дека на крајот, после секој поминат километар, кога доеѓаме повторно наполнење, да ги наполниме батериите целосно, треба да платат само некоја смешна цена, која што е далеко, далеко поевтина, ако се тоа беше дизел. Тоа е и нашата цел, да извршиме првенствено едукација. А втората, или она, кајте да ја наречиме, скриена цел, која што не треба да се биде јавно кажана, али ја би кажале, значи, нашиот таргет е поставувањето на тие електрични помоќи и развивањето на таа електрична мрежа, нема да биде електрична мрежа, меѓутоа ќе биде мрежа на полначи каде што корисниците на возилата ќе можат сега да користат. Ако Европа рече дека до 35-та година ќе завршат дизел моторите, значи до 45-та ќе завршат бензинските. Значи пумпи. Мораме да се прилагодиме. Значи сега мораме да се преориентираме во друг сектор. Јас бев во тој сектор, знаете добро, со моите бензински пумпи, не дека го осетив, меѓутоа предвремено размислувањето ми докажа дека овој бизнес е со ограничен рок на трајање, односно нафтениот бизнес е со ограничен рок на трајање. Затоа што од светот дебело гази за развој на алтернативни горива. Така да секој инвестирање во нови бензински пумпи сега е промаршена инвестиција. Инвестирањето во вакви обновливи извори, фотоволтаични централи, полначи и возила на електричен погон е вистински погодок. Да се навратиме кратко само околу фотонапонската централа за производство на електрична енергија која што ја имате. Рековте дека минатата година е пуштена во погон. Колку сте задоволни бидејќи еве имате отприлика една година веќе можност да направите одредени пресметки на исплатливоста и можноста еве евентуално да плановите да продолжат понатаму и кои се плановите? Тука би се навратил само на првиот почеток, кога почнавме да разговараме за таа фотоволтаична централа,
Иначе јас бев еден од пионерите и предходно во фотоволтаичните централи, каде што имавме собствена централа 2 мегавати, меѓутоа заради одредени политички проблеми, како што рековме, не разговараме за политика. На почеток, кога го правевме самиот проект за поставувањето на фотоволтаичната централа, со помош, ако смем да кажем, наша прилепска компанија, и господинот Сашо Геговски, дипломиран електроинженер, направивме проекција на со специјални софтвери од производителите на панелите, кои што ни ги дадоја, и врз самата локација беше проектирано дека че имаме определено производство X на киловат, односно мегават часови на годишно ниво. Од кога ја поставиме централата и помина точно една година, проектот со реалното производство беше 99,6%. Значи, промаршување се направи само 0,4% од тоа што беше предвидено, до она што беше произведено, помалце, од причина што 6-ти месец минатата година се сеќавате беше исто како и денеска, цел месец беше прилично врнежлив. Ето, во тие големи статистики на светско ниво не било предвидено и само тој месец имавме мало потфрлање, а останатите месеци бевме и малце плюс. Така да проекцијата, од проектираното до реализираното, 99,6%. Искрено сме презадоволни од тоа што она што го сакавме и го добивме. Она што мислевме дека треба да биде и стварно се реализира. Реалноста стана. Во проценти е изразено колку автобуската станица Прилеп е енергетски независна во моментов благодарение на таа фотонапонска централа. Во сончеви периоди, значи кога имаме сонце или било какво светло надвор, ние сме 100% независни и во тој момент продаваме дори вишокот на електрична струја, го продаваме заради што ги поседуваме сите лиценции и дозволата од регулаторна комисија на Република Македонија, Северна Македонија, пардон. Вишокот на енергија го продаваме. За илустрација, ако автобуската станица троши 20 киловати инсталирана моќност во тој период, соларната централа во сончев ден произведува и до 80 киловати. Што значи тоа е негде 400% повеќе од нашите потреби. Зимскиот период имаме можеби малце повеќе потреба, 30 киловати поради грејењето, уклучување на грејни тела. Меѓутоа пак во сончеви периоди и тоа знае да биде повеќе од 100%, односно 200% повеќе од нашите потреби. Единствено во ноќните сати кога нема сончева светлина, тоа што сме енергетски зависни, тоа што ја купуваме струјата од ЕВР. Меѓутоа, пошто овие вишоци се многу големи, а нашите потреби на ноќно ниво се многу мали, сме во фаза на инвестирање на батерии, акумулаторски систем, кој што овој вишок на енергија ќе го абсорбира, ќе го акумулира и ќе ни го враќа навечер. Со оваа постапка се надеваме дека ако не 100%, барем едно добри 90% би станале независни, или пак сега што ги правиме новите испитувања, тоа го правиме лично заедно со господин Сашо Геовски, ги разледуваме можностите на поставување и инсталирање на гравитациони генератори. Кои што гравитациони генератори, силата на земјината тежа, односно гравитацијата, ја претворат во електрична енергија. Тоа е една прилично интересна технологија, кој што дел и Никола Тесла и многу понапредни луѓе во минатото се занимавале со тоа, меѓутоа големите сили ги прекинали, не дозволувале да се развиваат овие прогресивни идеи заради free energy. Меѓутоа сега, веќе малце, светското размислување, светот почнува да се движи во тие правци, да се бара да алтернативна енергија и мислиме дека тој експеримент, што сега планираме да почнеме да го работиме, би ни донесло некој дополнителни 20 до 50 киловати на час слободна енергија и истата би можели и да ја продаваме и да ја користиме за нас, што тогаш автобуската би станала 120% независна. Значи би продавала електрична енергија. Или пак таа вишок енергија можеме да ја се повеќе да ја акумулираме во дополнителни вакви возила. Истовремено започнавме постапка и таа е веќе во реализација на дополнително проширување на соларната централа, која што сега во моментов е 100 киловати капацитет, со дополнителни во прва фаза 60 киловати, односно тоа значи поставување на соларни панели на стрешницата од автобуската станица и на езинот за цврстување,
Моментално проектната документација и самиот проект е доставен во општини, се чека негово одобрување за да можеме да го реализираме. А наредната година и поставување на паркинг просторот, затворење на паркинг просторот со соларни панели и дополнително производство на електрична енергија. Со нашата лиценца имаме право да произведиме до 1 мегават на кров. Ние сме со целокупното ово инвестирање би стасали до околу 300-350 киловати, кој што Боже здрави, че има простор да полнат па и десетина вакви возила кои што ги имаме купено сега. И истите би се обраќале и до другите дестинации, до Скопје, и Штип, и Гевгелија. Сега, например, немаме линија за Гевгелија. Што е, мислам, стварно на жалост. Се повеќе и повеќе се намалува бројот на линии во автобуската станица од причина што трошоците се се повисоки и повисоки. И приватните компании не може да ги издржат. Значи, реален е фактот. Патува тројца, четворица патници, а компанијата ангажирало возило кое што не може ни 20% од цената на билетот да ги абсорбира трошоците кои што се загорива, шофер, плата, дневница, па камоли за амортизација на возилото. Во овој случај, со овакви возила, ќе остане нешто и за компанијата. Јас предлагам разговорот да го продолжиме и на друга тема, која што исто така предизвика внимание изминатиот период во Прилеп, а тоа е благодарение на следење на интересот од страна на граѓаните, бидејќи се почесто се патува низ Балканот, Хрватска, Словенија, Албанија, Грција и така натаму. Вие се прилагодивте на тие барања и практично сега од автобуската станица Прилеп може да се патува до Хрватска, до Словенија, до Албанија, така речи секојдневно, со одреден патен ред. Каков е интересот и на каков начин можат да исконтактираат со вас за да можат да дојдат до информации кога се патувањата, дали тоа значи на дневно ниво, колку линии имате обезбедено, дали има одредени прекачувања во Скопје и во другите градови каде што се оди како дестинација, односно релација почнувајќи од Прилеп. Точно така. Автобуската станица е сервис на граѓаните. Значи сервис во кој што обезбедува комуникација меѓу транспортерот и патникот. И во тој дел нашите размислувања ги проширивме да му возможиме на луѓето, односно на патниците, да добијат се поголем и поквалитетен сервис за нивните потреби. Актуелно како минатата година, така и ова година е Хрватска, поради младите кои што патуваат на привремена работа во Хрватска, беше се осети интересот дека ќе имаме потребот во ведување на такви линии. Меѓутоа, економската исплатливост на директно поаѓање од Прилеп до Хрватска и бројот на патници кои што ги имаме на дневно ниво 2, 3, 4 е реално не е исплатлива. И на цела територија на Македонија, ако го земиме вкупниот број на жители и патници кои што ги имаме, поаѓањето секој сам да работи е неисплатливо. И ние мора да почнеме да размислуваме дека како поединки сме ништо. Не автобуска станица, не било кој еден е многу мал и многу минорен да направи толку голем чекор да појди напред да вози собствен превоз до Хрватска и да помине 1000 километри, 2000 километри со 5 мина патници. Та е реално неисплатлива. Од таа причина седнавме и разговаравме со поголемите туроператори, односно превозници, и направивме на заеднички состанок каде што ги синхронизиравме нашите возни линии со нивните возни линии и направивме заеднички патување или обезбедување на сервис на граѓаните, патниците, да можат синхронизирано, почнувајќи од Прилеп, да стигнат до Скопје и во исти момент, односно со некое прекачување и почекување од 10 до 15 минути, да проложат со патувањето во Хрватска или во Словенија. Ова истото се случува и од повеќе други градови, не е само од Прилеп. Значи, истото се случува и од Битола, се случува и од Кичево, од Гостивар, од Кавадарци, Неготино, значи, и од Велес. Ние го држиме овој регион од Македонија, централниот регион, Кавадарци, Неготино, Велес, Скопје. На таа релација вршиме збирно качување на патници и доаѓање до автобуската станица во Скопје, каде што не чека автобус од нашиот партнер Хисар Туризам од Словенија,
ги мобилизира, односно ги прибира овие патници и со заеднички превоз тргаме за Словенија. Со тоа што бројот на карти, бројот на патници е синхронизиран и цело време се знае колку патници доаѓаат од Прилеп, колку патници се од Велес, Кавадарци, колку од Битола и останатите градови, за да не се случи проблематиката на вишок издадени карти и некој патник да остани бидејќи нема место. Од тие причини го синхронизиравме овој дел, е воведивме оваа услуга за нашите патници и поаѓањето е во 14:30 од Прилеп за Хрватска и Словенија со Хисар, а со останатите хак кои што го движат другиот дел на Јадранската магистрала, исто така имаме заеднички линии, заеднички поаѓање и избирање на патници, а за Република од Албанија се оди преку Кичево, па се продолжува за Тирана, Драч или Валона. Летниот период ќе има нови линии, исто ќе имаме нова линија и за Варна, најавена е сега за Несебар, Златните песоци, каде што како туристичка агенција веќе имаме на Пелагонија Травел веќе воспостави одлична соработка со нашиот партнер од Штип. И од Прилеп ќе започнуваат движењето еднаш неделно за сите аранжмани во Бугарија, ќе започнува движењето, односно збирањето на патници преку Прилеп, Кавадарци, Неготино, Велес, Штип, Скопје, па за Несебар. Каков е интересот од страна на Прилепчани за користење на овие патни услуги? Искрено, интересот е голем. Жалосно е што тоа се само млади луѓе. Искрено, жалам за таа ситуација. Некој сега че не обвина, да, ние сме газдите криви заради платите, меѓутоа, јас би посакал некој да ме замени барем два дена да види како се обезбедуваат тие плати со овие ниски цени на карти или со сите овие високи трошоци кои што ги имаме. Не зборувам општо, мислењето е секој индивидуално, меѓутоа општата ситуација кај нас и ги оправдува платите. Значи јас да сум на нивно место би размислувал така, меѓутоа би размислувал да кога ќе се врати нешто почна поинаку да размислува овде ќе барам. Така да интересот е прилично голем. Има доста барања, секој дневно се издава по неколку карти, на жалост пак ќе кажам, али се радувам заради тоа што тие младачи се врати назад. Често се повратни карти. Добро е. Прашањето се исто дали кога може да се изврши резервација за враќање назад и слично. Добро е, не знам дали знаете дека од Македонија во Словенија има преку 1000 студенти кои што живеат моментално и студираат во Словенија, во Лјубљана и во Копер. Така да овие линии ги обслужуваат често. Можни се, сигурно ги интересира нашите слушатели дали може да прата некоја пратка или нешто слично. Моментално се затегнати многу граничните контроли и праќањето на храна и пијалоци и цигари е невозможно. Меѓутоа, пратки од аспект на текстил, на нешто документација или тие работи, излегуваме во пресред, можеме да помогнеме, али тоа да не биде екстремно многу за тоа. На крајот од разговорот, бидејќи неодамна напоменавте дека и во овој дел во однос на патничкиот сообраќај и набавката на карти, резервации и така натаму, ќе одите чекор понапред, тоа значи дигитализација на таа услуга. Кога би започнала автобуска станица Прилеп со дигитализација, да може по електронски пат да се набават карти и да се резервира место за одредена дестинација која што ја нудите во моментов? Значи, во цел свет, не се гајна стоја нешто ново, во цел свет автобуските станици, железничките станици, било каков еден транспорт е дигитализиран. И не треба појде на автобуската, железничката, трајект или било што, да застанете на ред, да чекате да вадите карти, па да нема место, па да чекате на реден автобус. Тоа е, мислам, нешто праисториско, кај нешто се уште, нажалост, се применува. Меѓутоа, ние веќе скоро една година вршиме синхронизација, затоа што тоа сепак е комплексен. Не сакаме да направиме парцијално да тоа биде само на нашата автобуска станица. Тоа е лесно и одма може да се сработи. Проектот кој ќе го работиме во овој правец е на цела Македонија. Значи, сме пионери во многу работи. Во многу работи размислуваме многу напред, али со цел да му олесниме процесот на набавка и контрола на патниот систем во Република Македонија. Што е поентата на проектот?
покрај купувањето на карти, да можете со помош на мобилен телефон и платежна картичка да си одберите карта за вашата дестинација, дали за Скопје, дали за Битола, Охрид, било каде во Македонија, или меѓународна карта за Загреб, Словенија, Србија, Белград, Бугарија, Софија, оние линии кои што ги имаме сите на располагање, покрај купувањето на картата, вториот дел е обезбедувањето на местата на пролазните автобуси. Оти вие може да дадите карта преку интернет, меѓуто прашањето е дали ќе има слободно место во автобусот кој ќе дојде автобусот. Сте купиле карта, нема место. Значи, тоа е една од проблематиките. За да се одбегне таа проблематика е потребна целосна синхронизација на целиот возен парк во Република Македонија и целиот возен ред. Тоа е еден голем чекор кој што започнавме да го работиме, а паралелно ја инсталираме внатре и законската регулатива, односно регулаторот на ова новај систем е Министерството транспорт и врски или секторот против не, пардон, тоа е патниот инспекторат. Инспекторот за патен сообраќај, кој што треба да врши контрола на сите овие возила, бројот на патници и слично. За да нема шетање, излегување по терени, запирање, нешто слично, со ова дигитализација ќе се има целосна контрола на секој еден патник во и на секој еден автобус, кој што се обраќа на законски определена линија. Нешто слично како авионскиот сообраќај. Апсолутно. Значи, тоа не треба, ние не измислуваме топла вода, ние само го адаптираме она што веќе светот го има за нашите потреби. Иако сме пионери, како што кажа и претходно, дали некој несубвенциониран и помага во овие трошоци? Не. Сами ги правиме овие трошоци, сами плаќаме за се, сами го инсталираме нештото и се надевам дека првиот чекор купување на карти или првата фаза ќе биде инсталирана во текот на наредните два месеци, месец до два. Затоа што е веќе во завршна фаза и ја испитуваме, се ја само тестираме. Одлично. Ви благодарам за разговорот. Се надевам дека потегнавме многу интересни теми, но и информации кои што треба да се знаат, бидејќи иднината не не чека, иднината е веќе тука и мора да се прилагодуваме на тоа, особено кога станува збор за иновативните работи поврзани со енергенците и користење на нашите потенцијали, како што е сонцето и ветрот. Се надевам дека следното твое гостување ќе биде пак поврзано на слични теми, но и еве да кажеме, не сме зборнале досега во однос на она што Пелагонија Травел го нуди, во однос на патување во странство, за летните аранжмани и така натаму, но за тоа се договараме за следното гостување. Благодарам, Горде, со задоволство секогаш би присуствувал во вашето студио. За она што ја спомнавте за патувањето, слободно ќе ја посетав Facebook страницата на Пелагонија Travel, таму има секојдневно излегуваат и по десетици нови аранжмани и понуди. Секој што има како први се сервис на граѓаните, тие да бидат задоволни, а останатото, нивната насмевка, нивното задоволство за нас е благодарен. Благодарам. Благодарам се.